К15! Многу сакам да излагам овде, батка. Па види, овде, ако сакаш да излагаш, најболе ти е да излагаш овдека кај лесковачки скара, роштиљ што ги викаат Србите, тоа ти е. Али деѓа, навечер ти е најболе да излагаш у тоа, тутуроберачите, имаш во све, мислам. Абе, батка, сакам да излагам роба на саемов, бе. Ти да излагаш? Фирмата му е, па шо? Роба да, ти. Абе, де се заебава, 50 години овој меѓународен скопски саем, тоа е традиција, бе, ти што се замишлеш? Што има везе, бе, па ја имам фирма. Ти тука си можел да излагаш пред 40 години, кога си бил, ти си на тоа ниво? Како така? Тоа порано имало тезги, па парањур, па се ти 50 години, еј, тоа не е заебанција, ти знаеш дека тука најреновирани светски фирми излагаат. Имаш саем за ова, за она, за техника, наука, за сите дејности излагаат. Што има везе, бе, па ја имам фирма, бе. Слушај, слушаш музика. Тука концерти свират и де е тоа така. Кај можеш ти да излагаш, бе, ти? Не се заебавај тука, види. Прво да си ја реновираш фирмата, после ќе излагаш. Ја шо е тоа, само ургенции ќе примам тука, клошари едни. Што има везе, бе, ајде, па не, не можам работа да си фатам од вас тука, цел ден тука ќе ви ургирам ја за некој. Ајде, брк се работа. Добро, ти зошто не кажуваш дека сакаш да излагаш на саем? Абе, батка, па од каде да знам, ја дојдов тука и им кажав на луѓе дека Ти знаеш ли ваа медаља од дека е? Од уметничко клизање? А, од уметничко клизање. Ваа медаља е затоа што јас го имам и Џоко, ние го ослободиме саем пред 50 години. Не знам. Не, што мислиш ти? Мислине, тука негде 5-ти, 6-ти јуни беше. Влегуваме сабајлинта, тоа само се раздели и ние вуф тука и се ослободиме наедно. И? А, рамо, тоа бугарчишката не заобиколиле тука од двете страни. И не начекаа тука, не фанаа, не пикнаа во една соба таму. И ни викат сега, бирајте, вик, што сакате да ви направиме? Сакате да ве отепаме или да ви го опајшме по пет-шест пати? И тебе, ти шо одбра, батка, шо ти направија тебе? А мене ме отепаа. Мен одма ме отепаа мене. Прв, ја, мене ме отепаа. К15!